Царски рез кај мачки е зафат кој се врши при преносување на мачињата и е деликатна хируршка интервенција. Царски рез кај мачки е операција која што се прави кај мачињата кои што не се во можност по природен начин да се породат. Затоа тука се прави една хируршка интервенција од страна на ветеринарниот доктор, значи се прави царски рез. Пред се се внимава на самата анестезија, бидејќи мачките се многу осетливи на анестезија, значи таа треба да биде согласно со протоколот за здравствена заштита на домашните миленици, значи да се обрне внимание на самата анестезија на мачињата. Исто така, хируршката работа е многу битна, значи самиот ветеринарен доктор треба да биде добар хирург. Сопствениците на мачки треба да внимаваат на деновите и своите мачки навремено да ги однесат на ветеринар. Значи, би им препорачал на сите оние љубители на мачки, доколку после 56-тиот, 57-тиот ден се загрижени за своите миленици, односно не се природно породени, да се јават во ветеринарна станица Штип со цел да се изврши еден рутински преглед и, ако е потребно, да се изврши царски рез. Бројот на царски резови што може да има мачка варира, зависи од здравствената состојба или од начинот на изведување на операцијата. Во многу случаи, за време на интервенцијата се спроведува така наречената овариектомија или кастрација за да се избегнат ризиците што ги подразбира наведената операција.